Големиот број отказни решенија, околу стотина, кои во текот на вчерашниот ден Акционерското друштво Баргала ги достави на дел од своите вработени за ВМРО-ДПМНЕ, беше повод за реакција. Во неа, меѓу другото, стои: Баргала подели стотина отказни решенија, а градоначалникот сѐ уште тврди дека неговите штипјани се во сигурни раце. Ако институциите во најкраток рок не преземат итни мерки и најстрога казна против овој дискриминаторски однос кој сопствениците го аплицираат врз сиромашниот работник, ќе се докаже дека градоначалникот на општина Штип е раката која го штити ова семејство. Стои, меѓу другото, во реакцијата на ВМРО-ДПМНЕ. Освен од ВМРО-ДПМНЕ, реакција по повод отказните решенија има и од Гласен текстилец. Во неа, меѓу другото, стои: Се надеваме дека синдикатот ќе застане на страна на работниците и ќе помогне кон решавање на овој проблем, бидејќи истите се застапени со 100 на 100 учество во синдикат. Ги охрабруваме Државниот трудов инспекторат да постапи и да ги поништи овие откази, бидејќи имаме судска пракса дека истите откази кои се дадени на ваков начин се незаконити и се на штета на работниците, односно работничките и нивните права. Стои во реакцијата.